Во петокот имавме закажано протести кај Автоконтрол. Арно ама во последен момент ни кажаја од полиција дека протестите таму не можело да се одржа. Јас лично му реков дека пробува на некој начин да ни го загуша протестов, ама нема да се случи. Нема да се откажиме. Не Тренческа, не Таче, како го викале тој таму, кој сака, нека застанува. Ние нема да застаниме, оти цревата ни кркора нас. Има луѓе по еден, по два оброци, што ги прескокнува, за да може да го помина месецот. Ја поздравувам министерката Тренчевска. Оние свои изјави кои ги дава секој ден, а ја слушав и сабајлево. Јас ја прашувам незе како може тие да си ги поткрена платите, 78%, ама тоа е 90% линеарно нивно покачување и сега за нова година и уште по 400 евра за сите еднакво покачување. Не е срам да лаже. Овдека луѓево и да гинат. Некој имаше сообраќајка, имаше изгазено жена на блокада. Овдека гледав еден легнат пензионер, кој нема да јади, кој нема. Мора да биди покачувањето линеарно и тоа е законски, бидејќи тие законот го носа, тие го ништа законот. Никогаш ова не било.